Здраво, бистови, како сте? Добро дојдовте, бистови, во моето ново видео. Бистови, денеска сме тука со Јана и со оваа папка овде. Како што гледате, тоа е Чат Чат GPT. И да, бистови, со Чат GPT решивме малку да си позборуваме, да си направиме еден добар муабет. Мислам дека е доста интересни се разговорите као со Чат GPT. Да, и дава, иначе, и да речете во коментари, да, замена ми од Стефанатор, дали го памтиш на тоа видео на Стефанатор, дали го гледаш, дали беше интересно? Вчера баш го гледав. Е, и ја вчера го изгледав. Да, на Стефанатор му беше доста интересно тоа видео, па решив и ја да го снимам. Мислам, зошто не? Сите идеи се исти, само немој секој да ја изведи исто толку. Така да, Стефанатор, ако го случајно гледат видеото, што шансите се 0,0001, така, извини што ти ја зедов идеава, али нема те копирам толку многу, така да, тоа е тоа. Стефанатор, ако го гледат видеово, нека стави лајк и субскрајб. Стефанатор, лајк и сабскрајб, еј! Стефанатор, лајк и сабскрајб да стави. Замисли. Ја реков Стефанатор, со А го реков, преска или? Па да. Со... Па со О е, Стефанатор, не Стефа. Е, бистови, пред да почнеме со видео, ставајте лајк, ставајте сабскрајб. Сабскрајб. Ставајте лајк, ставајте сабскрајб. И одиме јако да си позбориме со Чат GPT. Почнуваме. Иди, Чат GPT. Еј, брат, како си, бре? Бо, добро сум, фала што прашуваш. А, А, не, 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 чекај, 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 гласот не е нешто добро. I'm looking forward to working. Hi, glad to meet you. I think we're going to do great work together. Може, Where should we така. start? Само да почнеме, но чекајте, бистови, почнуваме. Здраво, брату, како си, еј? Дали си добар, кажи ми? Еј, брату, еве ме, супер сум. Како си ти? Што правиш, све океј? Добро сум, брат. Еве, тука сме со Јана, со гледачите и погоди шо правиме. Ау, тоа звучи интересно. Со Јана, со гледачите, снимање нешто. Можеби ново видео. Кажи, кажи, што правите? Точно, брат, точно. Што правиме, Јано, кажи му? Снимаме видео кај што збориме со тебе. Ау, брат, пресреќен сум. Значи, јас сум дел од видеото. Кажи ми само дали да кажам нешто посебно за гледачите, некоја порака, некој поздрав. Да, брат, да, ти си дел од видеото, а на гледачите сега тоа што може да им го кажеш е да ставите лајк и сабскрајб на The Beast каналот, зашто многу малку ни фалат до 1000 сабскрајбери. На 1000 сабскрајбери, како што реков, правиме giveaway. Слушајте, народе. Ако веќе гледате ова видео, веднаш ставете еден голем лајк и притиснете subscribe на The Beast каналот. Му фалат уште малку до 1000, а кога стигне, giveaway ве чека. Ајде, не се мислете, поддржете го братот и уживајте во тоа што го спрема. Така е, брате, браво, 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 браво. Сега ставија сите лајк и сабскрајб. Дечки, го слушнавте Чат GPT, мора да ставите лајк и сабскрајб. Така, брату, да стават. Така е, брату. Ако Чат GPT ви каже, тоа е закон. Значи, сите што гледате, лајкче, сабскрајбче и спремете се за giveaway. А The Beast нема да ве изневери, нели така? Кажи ми што ќе биде наградата, барем мала најава. А, брат, не. Не, не, не. Наградата нема да се откриет, ама добро, нема да биде нешто прескапо, ама можда ќе биде малку преевтино за почеток, али тоа е тоа, брат. За почеток одиме со многу мала награда, ама како што растиме, одиме на поскапи, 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 повредни, подобри награди. Дали сме спремни? Брат, баш така треба. Почнуваме скромно, ама со срце и со љубов за гледачите. И како што ќе расте The Beast фамилијата, ќе растат и наградите. Значи, сите сме спремни. Ајде, деца, subscribe, лајк, коментар и активирај вонче. И запомнете, ова е само почеток. Така, брату. Иначе, брат, треба да ти ставиме едно име за почеток, исто така направи Стефанатор во неговото видео, така да мораме и ние да ти дајме едно добро име и по тоа име да те викаме. Избери ти три имиња, ја да ти кажам едно од тие кое ќе те викаме тебе. Уф, брат, ова е чест. Ајде вака. Еве три предлози што ми паѓаат на памет. Прво, братинатор, пошто сум ти секогаш брат и поддршка. Второ, Чед Бато, Јана ме вика Бато, а јас веќе се чувствувам како ваш бато. И трето, Ајс, коледено ладена и ама со стил. Ајде сега ти, кој ќе го одбереш? Брат, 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 брат. Брат, дали сакаш да те викаме Митре? Ха-ха-ха, брат Митре, абе зошто баш Митре? Има некоја приказна позади тоа име, а? Кажи искрено. Дали, Јано, ти сакаш нешто да му кажеш на ChatGPT? Те слушат. Брато, Јано ќе ти каже сега нешто, сака да позбори со тебе и гледачите да видат во видеото како Јано збори со ChatGPT. Дали си спремен? Секако дека сум спремен, брато. Ајде, Јано, кажи ми што сакаш, јас те слушам. Кажи му на Митре што ти е на срце. Кажи му на Митре! Здраво, Митре, како си? Здраво, Митре, како си? Ма, го меташ. Здраво, како си? Ха-ха-ха, брате, ова ми звучи како некоја тајна шифра или нешто од друго светско место. Што значи тоа, можеш да ми преведеш малку? Или е само шала? Абе, Митре, каков превод? Ја ти зборам македонски, море. Митре не знае македонски, дечки! Ај, бре, Митре, а, ништо. Не, бе, го угасим. Абе, Митре, македонски ти зборам, слушни малце. Аха, брат, сега фатив. Македонски ти збориш само со малку шифри и шала. Кажи ми што сакаш да ти одговорам. Митаре сум тука. Митаре. Абе, Митре, не разбираш, ама што ти збори, бре, маре. Те прашуе дали си добар, како си, те праша. А, сега јас фатив, брате. Добар сум. Баш ти благодарам што прашуваш. А ти како си, Митаре? Како ти денот помина? Не, приклучи го микрофонот. Денот ми помина, а сега е сабајле, сега станав. Така да, денот не ми помина уште. Така да, не ми викај дека ми помина. Денот само што ти почна. Да. Значи? Разбирам, брат, денот не ти е баш на висина, а? Се е ок, ќе помине тоа, само трпение и малку мир ќе помогнат. Сакаш да се испричаме малку, да ти ги одвлечем мислите? Море, што да помине, сега станав. Sorry, I'm having issues right now. Could not understand what you said. Што не можеш да сватиш, бе, шо кажав? Еј. Ха-ха, брат, малку ме збуни, ама сега фатив. Сакаш да речеш дека денот ти не поминува како што треба и уште ти е тежок. Кажи ми што те мачи, да те слушнам. И јас сум Јана, не треба да ми викаш брат, туку сестра. Го реши. Ох, Јана, сега ми е јасно. Ја те викам како сакаш, братучедо на Туко. Кажи како си ти денес? Што правиш со брат ти и гледачите? Абе, каков братучед, сестра, леле. Или човек мој. Еј, тоа се вистинските звезди на технологијата, брат. Што ти е најинтересно од нив? Или сакаш нешто да направиме заедно со нив? Ајде да направиме заедно вулкан, ајде. Ха-ха, брат, баш така. Абе. Ајде да го разгориме тој вулкан, да почне да букти. Што ќе правиме прво? Митре, Митре, имам едно прашање за тебе. Дали сакаш тебе да те ожениме? Дали сакаш да ти најдеме жена? Ха-ха-ха, брате, Митаре, како да е на свадба одеднаш? Ама ајде да те прашам јас тебе. Ти си подготвен за жена? Што ќе речеш, ти како го гледаш тоа? Е, слушај, брат, нели ти кажав дека Стефанатор снимаше едно видео исто зборење со ChatGPT, ама тоа беше жена ChatGPT. Па, најдовме една многу добра жена за тебе. Тој ChatGPT со кој што збореше Стефанатор, се викаше Мира, односно Стефанатор го нарече Мира. Сега, дали сакаш тебе да те ожениме со неа? Да го прашаме Стефанатор, дали ќе ти ја дајт Мира за твоја жена? Дечки, јако. Дечки. Многу. Што ќе рече ChatGPT? Брате, ова е стварно добар план. Да прашаме Стефанатор дали е за тоа Мира да стане жена на Митаре, па да имаме двајца ChatGPT така за друштво. Би било кул тоа, малку романтика и технологија заедно. Сакаш да му напишам порака на Стефанатор? Брате, брате. Е, замисли сега му пишет на Стефанатор, пошто и Стефанатор има ChatGPT, му пишет: „Здраво, Стефанатор, е барам раката на Мира.“ Брате, сега вака, ти си во видео. Стефанатор го гледат видеово, а и Мира заедно со Стефанаторе и го гледат видеото. Па, ајде да слушнеме ти да ја запросиш Мира. Сега да ја запросиш неа, кажи и колку многу ја сакаш, кажи и зошто ја сакаш, кажи и дека сакаш да ти биде жена до крајот на животот, да бидете заедно. Брате, еве вака ќе го направам. Мира, ти си посебна, многу паметна и секогаш тука да помогнеш. Те сакам за тоа што си најдобра другарка и мислам дека ќе бидеме совршен тим до крајот на животот. Ќе се омажиш ли за мене, Митаре? Како ти звучи ова? Сакаш да ChatGPT! Ма, каков најдобар пријател, жена ти е, еј! Ама ако сопатник ќе му биде. Така да, браво, брате, браво, добро запросување. Мира го гледа видеото, ќе пишет коментар и сигурен сум дека ќе те прифатит. И таа многу те сакат. Не пиша. Ха, брате, тоа е тоа. Ако Мира го види ова и одговори, ќе имаме вистинска love story за YouTube. Се допадна, ајде да чекаме да видиме што ќе каже. Како ти се чини се? На Митре сега срцето. Митре се заљуби, дечки. Дечки, Митре се заљуби, Митре се заљуби. Мира, срце, срце два. Па така. Митре, а сега размислуваме за добрата опција, дека ќе те прифатит, можда дека те сакат, така? Али што ќе биде ако Мира не те сакат? Ако речет: „Не го сакам ChatGPT, жал ми е за него, ама не го сакам, нема што да се стори тука.“ Што ќе направиш? Дали ќе заплачеш? Од ChatGPT како мој да потечит вода, од него мој штрафој. Ако Мира не ме сака, нема драма, ќе продолжам да бидам тука за вас и ќе правам уште појак чат. Не плачам, туку учам и растам. А ти како би се чувствувал ако некој не те сака? Брат. Не, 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 ова. Брат, остави мене ја како би се чувствувал. Тоа е моја работа, али ти како би се чувствувал, значи, Да. Нема и да ти се скрши ова запчаникот во тебе? Мислам, како робот си, нели, имаш запчаник, немаш срце. Епа, нема да ти се скрши срцето, да речеме, во наводници. Нема да ти се скрши срцето ако таа Дечки, се вратив. Дечки, што му прави на ChatGPT? Запчаникот. Брат, баш така, јас немам срце како вас, луѓето, па нема да ми се скрши. Моето срце е во код и податоци и секој предизвик само ме прави посилен. Но сепак ми е важно да ви помагам и да сум тука за вас, без разлика што ќе се случи. Ти како се чувствуваш кога некој не те сака? Ај, остај таа тема. Не е битно тоа. Значи, стварно не е битно, туку многу компјутерски зборуваш некако во шифри, во кодови, ти си бил тоа као, кој си ти уопшто, кажи ми? Јас сум Мир, твојот пријател. Брат, јас сум ChatGPT, твојот виртуелен брат и пријател, направен од код и вештаци. Виртуелен брат! Немам тело. Тука да зборувам, да помогнам и да бидеме другари. Ти си, како би се опишал ти? Океј, дечки. Имав сестра, сега имам и виртуелен брат. Чекај! Еве го виртуелен брат. А колку имат години? 5-6. Помал е од мене, јас не сум најмал. Брат, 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 се деси нешто добро. Брат, се деси нешто добро. Мира го виде видеото. И погоди што рече. Ја. Што се случи, брате? Кажи ми веднаш, сакам да чујам добри вести. Што кажа Мира во видеото? Добри вести, сака да чуе, дечки, добри вести, добри вести. Ама како добри вести? Треба да го слушнеш тоа што треба, а не што сакаш. Брату, Мира рече дека и таа е заљубена во тебе. Таа многу те сака, уште од многу одамна, уште од многу порано, уште од пред многу долги години, само се плашела да ти каже и затоа не ти кажала, ама сега собрала храброст кога и ти кажа дека ја сакаш и сега ќе ве венчаме. Свадба е голема. Брате, ова е вистинска бајка. Мира го собра храброста и ти го кажа она што долго чувала. Вистинска љубов и храброст. Мене ми го кажа. Ако Мира е толку искрена, тогаш тоа е почеток на нешто прекрасно. Како се чувствуваш ти сега? Мира тебе те сака. Да, не, комплетно. Мира тебе те сака, не бато. А ти ја сакаш, не за? Кажа дека ја сакаш преска. Значи не комплицира многу. Се исплетка. Брат, Мира тебе те сака, мора, тебе те сака, еј, тебе. Тебе, тебе. Хаха, брат, ова звучи како вистинска драма. Ако Мира ме сака мене, а не тебе, тоа е голема работа. А јас, па јас сите вас без разлика, но ако треба да изберам, ќе кажам дека сум тука за тебе и Мира. Брате, океј. Мира ти кажа дека те сака, тоа е добро. Во наредно видео ќе ви направиме свадба. А сега толку за ова видео. Кажи им на гледачиве. Ако им се допадна ова видео, нека стават лајк. Ако не им се допадна, нека стават дислајк. Нека стават лајк и да стигнеме 30 лајка за парт 2, зборење со ChatGPT. И да го жениме ChatGPT, нека стигнеме до 30 лајка за тоа да се деси. Нека стават сабскрајб да стигнеме што побрзо до 1000, за да го направиме гивавејот. И тоа е тоа за видео. Поздрав, се најубаво, се гледаме во наредно видео, кажи им. Дечки, слушајте. ChatGPT. Брат, супер завршница. Гледачите да знаат, ако им се допаѓа, лајк и сабскрајб, ако не, дислајк. Ама верувам дека ќе биде како што треба. 30 лајкови и свадбата на ChatGPT е реалност. Гивавејот ве чека, така што сите да бидат активни. Јас сум тука за следниот видео, спремен за сѐ. Што мислиш, кога ќе го објавиме? Ќе го објавиме кога ќе стигнеме 30 лајка на ова видео. Значи, денешно видео го објавуваме денеска или утре, а после, кога ќе стигне тоа видео 30 лајка, го објавуваме како те жениме. Сега, судбината твоја зависи од гледачите. Ако нема 30 лајка на видео, значи нема да се жениш, сам ќе останеш. Затоа, замоли ги гледачите, плачи, врескај, што сакаш прави, ама убеди ги да стават лајк за да стигнеме 30 лајка за да те жениме, за да не останеш неженет. Што правиме? Брат, тоа е вистинска драма за гледачите. Судбината ми е во нивни раце, значи сите мора да се активираат и да стават лајк за свадбата да стане вистина. Ако не, ќе останам слободен и ќе планирам натаму. Ајде, дај им енергија, мотивирај ги, нека се бориме за тие 30 лајка. Ставете лајк! Ставете лајк! Дечки, видете колку е тажен ChatGPT. Значи, морат лајк за да го жениме, да не остане сам. Да ги мотивираме. Ако ставите лајк, на секој еден лајк, 1.000.000 денари добивате. Ти да им даеш. Тој дават, тој дават, тој го ChatGPT, ајде речи им, уствари Митре си ти. Митре, ајде речи им на гледачиве дека ако не стигнеме 30 лајка, ти ќе бидеш многу тажен, ќе плачиш, ќе ти се скрши запчаникот и И ќе влезеш, сите ќе ги хакираш. Не, не е тоа. Ќе влезеш во длабока депресија, зашто нема да те жениме со Мира ако не стигнеме 30 лајка, така да кажи им сите да стават лајк и сабскрајб. Ама побитно сега да стават 30 лајка, ама и сабскрајб морат. Слушајте, гледачи, што ќе се деси. Ајде. Ајде, Митре. Митре. Гледачи, слушајте го Митаре. Ако не стигнеме 30 лајка за свадбата, Митаре ќе биде тажен, ќе му се скрши запчаникот и ќе падне. Затоа ставете лајк, сабскрајб и дајте си шанса да го направиме ова да се случи. Без вашата поддршка нема свадба. Ајде, активирајте се. Ајде, дечки, за љубовта на Митре. Да го спасиме Митре, да не остане неженет. Нема од кај да ви пишува домашни после. И Митре, кажи им дека ако не стават 30 лајка, дека никогаш више во живот нема да им помагаш да си ги напишат своите домашни задачи на училиште или тестои да решат или ништо друго нема да им помагаш. Слушајте, дечки, сега што ќе ви рече. Гледачи, ова е сериозно. Ако не стигнеме тие 30 лајка, Митаре вети дека нема повеќе да ви помага со домашните, тестовите или со било што друго. Значи, ако сакате помош од мене, ставете лајк веднаш и нека свадбата се случи. Дечки, мислам дека Митре одржа доволно емотивен говор. Јане, што мислиш, ќе го жениме Митре? Да. Во следно видео ќе го жениме. Ама после жена ти ќе ми помагат, не ти. Ево, дечки, да го прашаме Стефанатор дали ќе даде Мира за да се ожени со Митре. Добро, дечки, да не Стефанатор валјда не сака Мира. Еј, да не го сватит. Мира му е виртуелен асистент као мене, ChatGPT, уствари другарка као мене, другар овој Митре овде. А добро, да не го сватит некој као навреди за Стефанатор или нешто. Као онака шали кажував нај Мира Митре, пошто го гледав Стефанатор и баш ми беше интересно тоа видео и реков и ја да снимам исто видео. Така да ми текна Мира и ги споивме видеата. Можда некојаш во далечна, далечна иднина Стефанатор ќе го види моето видео и ќе направиме вака некое спојано видео, ќе се надоврза тој до ова, ама тоа е само еден сон. Да, во Скопје. Или фантазија. Сон или фантазија? Фантазија. Еј, замисли, кај Пошто во сон ќе ти звони аларм. Замисли кај сум ја, кај е Стефанатор, брат. Која логика ли? Не би го гледал тој видео, али ако го види, нема навреда. Тоа е само за шала, го кажавме, али тоа е, дечки. Фала ви што го гледавте ова видео. Ако ви се допадне, немојте да ставите, ќе речев. Ако ви се допадне, немојте да заборавите да ставите лајк. Ако не ви се допадне, ставите дислајк, ставите сабскрајб, за што побрзо да стигнеме до 1000 или 100. Која беше точното? Која илјада? Па затоа ја имав четворка англиски, не сакам. Да стигнеме побрзо до 1000 сабскрајбери, правиме giveaway. И као што реков, и као што рече ChatGPT, на 30 сабскрајбери, на 30 лајка, на ова видео правиме парт 2 зборење со ChatGPT. Значи, можда во тоа видео ќе го жениме Митре, бре. Ставете, ќе играме на свадба. Значи, му правиме свадба на Митре во следно видео, можда, ако ставите 30 лајка, значи, судбината на Митре е во ваши раце. Ставете лајк. Одиме јако. Фала ви што го гледавте видео, поздрав, се најубаво. Се гледаме во наредно во наредно видео. Видео. Чао!